На секој агол во градот лежеа ранети и молеа за помош. Имаше многу починати. Вака Тодора Мавкова се присетува на кобниот 26 јули 1963. Тогаш, како 20 годишна девојка, во земјотресот ги загубила својот брат, неговата сопруга и двете деца. Сликата катастрофална на секој ќоше. Или ранети, или повредени, или умрени. Ужасно нешто. Не може да се опише. За скопскиот земјотрес пред камерата на Сител сведочи и Ристо Делев. Долго време бил под дурнатините, ама ја преживеал катастрофата. Но таква среќа немале неговите најблиски. За време земјотресот, мајка ми, татко ми, брат ми, баба ми, сите. 33 часа бевме под земја, ја и уште двајца браќа. Скопје денес одбележува 54 години од катастрофалниот земјотрес. Во чест на загинатите на градските гробишта во Бутел, пред споменикот на жртвите цвеќе положија делегации на градот, општините, владата, дипломатскиот кор партии. На денешен ден пред 54 години се случи најголемата природна катастрофа во Македонија. Во 5 часот и 17 минути Скопје го погоди земјотрес со јачина од 6,1 степен според Рихтеровата скала. Во трагедијата животот го загубија над 1000 луѓе, 3000 беа повредени, а 200 останаа без покрив над главата.